пет фирми заинтересирани да ја градат детската градинка во штипската населба Сењак. Преку електронскиот систем за јавни набавки, пет компании ги доставиле своите понуди за изградба на објектот. Комисијата за јавни набавки констатирала дека сите поднесени понуди биле со цени повисоки од проценетата вредност за предметната набавка. По отворањето на понудите следи фаза на евалуација, односно разгледување, споредување и оценување на понудите. По ова ќе се утврди кои од понудувачите ги исполнуваат условите за учество на електронската аукција. Со учество на истата, фирмите ќе имаат можност да ги намалат своите првично поднесени цени. По завршување на електронската аукција, системот ги рангира понудувачите според цените, а за најповолен ќе биде избран оној кој за изградба ќе понуди најниска цена. Инаку, вкупната вредност на проектот е 36,8 милиони денари, од кои 15,9 милиони се од Бирото за рамномерен регионален развој, а Општина Штип од сопствениот буџет ќе финансира 20,9 милиони денари. Станува збор за објект кој ќе се протега на 1643 метри квадратни, со капацитет од 200 деца.